Понеделник 20 часот, почитувани гледачи, добредојдовте во најновото издание од емисијата Мој став на М телевизија. Овде сум јас, вашиот домаќин Викторија Петровска. Вечерва разговараме со Илија Јовановиќ од невладината организација Градиме Иднина. Фокус даваме на проектот Стоп против питачење и злоупотреба на деца и нивно здравје за целите и се она кое што го имаат сработено како невладена организација и секако посебен осврт на овој повеќе деценицки проблем. Разговараме токму со Илија. Ви благодарам што прифативте мојата покана да бидете дел од мој став и да споделиме нешто повеќе за проектот и секако се она кое што е во фокус на питачењето како такво. Ви благодарам на поканата. Поздрав до сите слушатели и гледачи на М телевизија и им благодарам што ете овој медиум го поддржува проектот Стоп против питачењето и злоупотребата на децата и нивното здравје. Така, Илија, актуелен, за жал, се поактуелен повеќе деценицки проблем, Стоп против питачење и злоупотреба на деца и нивно здравје. Од кога проектот и зошто токму вие? Па вака, ние го започнавме овој проект од 3.12.2021 година, затоа што институциите години да три деценијски е овој проблем, 30 години каде што овој проблем никој не го решаваше и не го превзема во свој раце да мрдне од негде и да се решава овој горлив проблем, нерешен во држава во Република Македонија. Градиме Иднина ги разбуди точно за година и 4-5 месеци сите државни институции, каде ја себе граѓани веќе ги запознам и веќе се запознаем, и овој протокол го имавме во ФИОКа 30 години чуван, не е изработен, но негде досработен. Откако Градиме Иднина се вклучи во овој проектот да го започне, каде што 20 години истражуваше и молчев за овој проект, дека некогаш ќе го започнам јас, откако ги решив проблемите на децата без родителска грижа и без родители. Па потоа се фокусиравме на маргинализирани групи, каде што и овој проект спаѓа во маргинализирана, најзагрозена категорија. И кажав дека овој предмет се чуваше години наназад и пак ќе кажам дека не застануваме, продолжуваме. Секојдневно во Република Македонија питачат 2000 деца, каде што има и нивни учесници, организатори, мафијата и познати и непознати сторители, нивните блиски роднини и биолошките родители. Така, според вашата последна статистика, велите секојдневно има над 2000 деца кои питачат, 18000 се надвор од системот на образование, 1500 се фантоми без извод од матична книга на родените. Дали ова значи дека токму невладината организација Градиме Иднина од самиот почеток се занимава токму со оваа проблематика? Кој се е активен во овој проект? Како се движи насоката на самиот проект? Видете, Викторија, што е опфатено, ме интересира. Видете, Викторија, и граѓаните на Република Македонија, значи со овој проект сакаме да им докажеме дека треба да бидат безбедни и ќе бидат безбедни. Видете сега, оваа големата бројка што е 2000 деца секојдневно што питачат во цела Република Македонија, во сите 85 општини на ниво на цела Македонија, кажав дека 18700 не се запишани училишта, ние веќе со сите релевантни институции прво започнавме со Министерството за внатрешни работи, каде што го запознавме. Министерството за внатрешни работи имало програма за постапување и овој проект бил започнат во 2015 година. Замре 2015 година, јас сите анализи, сите истражувања, сите факти и докази ги собирав од портали, од интернет, од медиуми и така натака, од овие што се страници вени с интернетот. И да ви кажам, тука е вклучено веќе јавното обвинителство, каде што веќе го поддржува овој проект. Како е вклучено јавното обвинителство? Бака сега, јавното обвинителство и Министерството за внатрешни работи се вклучени. Министерството за внатрешни работи и сите полициски станици во цела Република Македонија, по сите општини 85, каде што е полицијата, они се должни, имат програма. Како што наведува дека Оливер министерот, дека имат програма, имат плански активности, но за жал ние во Македонија немаме полиција. Програма имаме, ние полициски службеници немаме, затоа што треба од време на време да повлечат полициски службеници, инспектори за малолетни деца и нивна деликвенција, за да спроведат такви акции или да речеме раци, за да се острануват питачите. Дајте, викам, еве ги имаме брзи интервенции, мобилната екипа на МВР, специјалните единици,
Тие зашто ги чуваме? Поминавте повеќе институции, дали, моето прашање е, дали сметате дека проблемот со питачењето, со злоупотребата на деца малолетници кои што питачат е всушност занемарен од самите институции, а од друга страна занемарен и токму од граѓаните. Лично сме сведоци дека секојдневно ги одминуваме таквите деца. Што предлагате да се превземе, и кои се првичните чекори кои што ги предлагате да ги превземат самите институции надлежни за овој проблем? Благодарам на прашањето и ќе одговорам. Не бегам од ниедно прашање и од ниеден одговор. Јас ќе кажам вака, ние сите институции ги разбудивме веќе. Каде што јас кажав и првата куќа Министерство за труд и социјала веќе е вклучена, но јас и кажав и на Тренчевска и на Оливер и на сите релевантни институции дека ова нема да остане пред нова година, ова што го добивме дека јас ги известив дека полицијата треба да е вклучена за време на новогодишните празници и божитните да биде полицијата и специјалните единици и сите полициски станици вклучени на терен со центрите за социјални грижи, со нивните инспектори за малолетни деца да ги острануваме питачите. Ние, Викторија, послем 3 децени, послем 30 години, за 2 години ние институциите веќе ги разбудивме и тоа благодарение на вас, медиумите, водителите, главните уредници, што ги притискав нонстоп и им ја дадов довербата и соработката дека сите заедно овој проект ќе го буткаме напред да вроди со плод. Горе доле веќе вродили досега со плод. Да ви кажам, доста вроди, ја следиме полицијата и полициските станици. Ја работа својата службена положба, но со помало интензивно работење, но многу сум горд што најкритичните локации ние во Скопје веќе локација по локација ја чистеме. МПЦ ја чистеме, но повторно се појавуваат, пак притискаме преку полициската станица Центар, еме полициската станица Центар веднашка се вклучува, не известува дека на тој и тој ден постапи, затоа што ние ја следиме полицијата и им доставаме извеште дека на тој и тој ден толку лица имаме сретнато од таа до таа возраст, проценка правиме и некои анализи, каде што гази баба и сите полициски станици веќе ги вклучуваме и затоа ние им бараме дописи и ме радува што сега ние институциите ги следиме колку ја вршат работата. Ако ние застанеме и они ќе застанат, затоа што крадиме и на ја како председател на оваа невладина им вршам најголем притисок. Дури и во ниедно време на Оливер му пишам по Вибер пораки дека таму има едно друго, дека полицијата ја вклучуваме. Што кажува искуството, колку таквите залагања излегуваат во пракса, односно знаеме дека питачењето и нели злоупотребата на децата малолетници како такво е противзаконско, колку кривични пријави има досега? Па да ви кажам, досега има едно од 7 до 15 кривични пријави. Значи видете, во многу одредени земји во целиот свет е забрането со закон за питачење. Во Шведска е забрането, во Австрија, во Германија, во Швајцарија, каде што имам истражување, тамо се има посебни закони, методи и постапување против овој закон. И се превзема. Добро е што јас и во цела Македонија, ова мене ме потикна од Република Србија, затоа што Србија веќе Вучиш, јас кажав дека донесе закон и дека специјалните единици се вклучени на терен да ги острануваат питачите, каде што и наши македонци сега кои често идат во Србија на излети, на викенди, навака натака, дури ми пуштат фотографии дека и тамо ги има, но не е како во Скопје што беше и во Република Македонија. Но јас сум горд и среќен за моето залагање во тие 2 години каде што медиумот и новинарите, главните уредници кои ме подржаа во овој проект, ние за година и пол ние остранивме околу 1500 питачи секојдневно, Викторија, ги остранувавме, во смени работевме. Прва смена, втора, трета. Една смена ни започнува од 8 часа работно време, како едно работно време кои сите волонтерски работеа. Ја бев најглавниот организатор, го следев целиот проект како се одвива. И да ви кажам, со сите тие делења дежурства, со сите волонтери, граѓани кои се вклучија да го подржат преку социјални мрежи овој проект, да ви кажам, доста вроди плод, со плод, затоа што ние со сите тие записници достававме до сите полициски станици и преку мејлови, и преку Министерството. Меѓутоа, не спорен е фактот дека ваквите лица се уште постојат. Тие се, и ке постоја, за жал. Тие се дел од, нели, од улиците, дел од општеството. Колку државата има капацитет конечно да се справи со се ова и да го свати малку посериозно? Во овој протокол сите институции се вклучени од Министерството за правда, труд и социјала, јавно обвинителство, центрите. Што значи овој протокол? Овој протокол вака се, Министерството за образование е должност да сите родители и нивни роднини кои ги чуваат децата од ромската популација и злоупотребуваните деца за време на питачењето, се
должни по барањето на Министерството за труд и социјала образование центрите да детето го пријават во образование и да почне со образовниот систем, затоа што секое дете кое е на улица од 18.700, тие имат право на бесплатно образование доколку се од социјален ризик и како е секој граѓанин и како секое дете од биолошките семејства кои потекнуваат имат право да посетуваат бесплатно образование. Во Шуто Ризари имат они училишта, ние имаме и ги има насекаде и све им е достапно, се им е пристапно, но најлесниот начин им е ова користење каде што и они злоупотреба прават и организаторите кои се учесници во ова злочин за злоупотреба на децата во питачењето, во нудење на сексуални услуги, проституција и така натака. Овие деца сите поволности ги имат, но најлесниот начин им е заработувачката без пријавување, без редовен работен однос да иде и така натака. Значи, јас кажав дека МВР веќе ги превзема сите активности, труд и социјала, на многу родители им е оценено привремено родителско право, децата се згрижени во групните домови, во згрижувачки семејства и дополнителни истраги прави јавното обвинителство. Кој сето тоа го организира и ние како организација? Да, тоа е моето прашање. Кој сето тоа го организира? Станува ли збор за биолошките родители на овие деца кои што биолошките родители, познати, непознати сторители, учесници, мафија, организатори, рентање на деца каде што ги продават на втори и трети лица, дури граѓаните кажуваат дека МПЦ кај МИДА локацијата према пато за Качанички пат, одредени локации на мафијата, питачите и чистачите на шофершајбни автокоманда локацијата, кај судска палата, тука кај Матровка. Предпоставувам дека поголемиот дел од овие деца се деца кои што би требало да се згрижени во домови. Што предлагате вие како долгорочно решение токму за овој проблем? Каква е ситуацијата? Знаеме дека големите домови за деца без родители веќе не постојат, постојат згрижувачки семејства, доколку грешам поправете ме? Не, да, тоа е се окей и се зголемува веќе згрижувачкото во Република Македонија, но за жал ромската популација многу поретко ги прифаќаат затоа што знаат со кого ќе се имат работа и какви инциденти и проблеми се стварат, затоа што пак ќе кажам со нив многу е пропуштено, не е ништо работено. Ромите ги имат целосно сите права во Република Македонија како и сите во останати земји, но дали ја себе ќе кажам и ќе ги прашам ромските здруженија зошто до ден денеска се крија? Зошто ромите кои ги добиваат грандовите средствата и проектите за подобрување условите на ромите во Македонија, зошто никој до сега ништо не е излегол да направи нешто да се решат секојдневните проблеми, процесот образование, здравствени проблеми, затоа што ние имаме секојдневно во тешка здравствена критична состојба 2000 деца од ромската популација, каде што државата, Министерството за образование е должна и ја отварат сите вратата и се отворени во сите релевантни здравствени институции, како што го правев истражувањето и анализите, јавните здравствени установи им злегуваат во сусред, но биолошките родители, роднините, сторителите, организаторите ги учат како да бегат, да ги откачат инфузиите и ред други работи, и каде што и они се учесници да избегат директно од клиника, затоа што држава како држава и Министерство за здравство и сите центри за социјални грижи кои преку центрите овој и Министерството за внатрешни работи иде целата постапка за да им се пружи лекарска помош, да се повика брза помош, да се пријави на бројот за брза помош и сите медицински екипи се вклучени. За жал, они, биолошките родители и роднините, кажав, ги учат и да бегат од тие за да продолжат повторно со питачењето. Значи, нив им е побитно лесната заработувачка, отколку детето што е во тешка здравствена ситуација. Што прави овде Министерството за труд и социјална политика? Каква е соработката со конкретното министерство, со министерката Еве Тринчевска конкретно? Дали на еве и на општинско ниво, еве и тоа прашање, како на општинско ниво се разрешува? На општинско ниво, Викторија, ние со Министерството за труд и социјала на почетокот имавме многу лоша соработка, они мислеа дека средства добиваме, грандови, кој сака нека ја провери сметката на градими, нула денар е сметката. Сем од јавното обвинителство што добивме одредени средства кои се за направени прекршочни постапки, со тие средства и од град Скопје што добивме едни проекти,
за набавка на нови велосипеди, за да продолжи проектот, набавивме канцеларијски материјал, фотокопир кој ни е потребен за потребите на организацијата, како ние ќе ги известуваме општините, локалната самоуправа, полициските станици, центрите и така натака. Јас ќе ви кажам, ние имаме сега комплетно подобра соработка со Труди Социјала, баш утре имаме во 13 часот состанок со министерката, веќе месец дена чекав за да дојдам до тој состанок, затоа што она беше пред нова година многу активна, но ја е притискав, мора да се видиме, мора дека центрите не работат. Викторија, ако центрите ја работат и ја извршуваат, затоа што центрите во зимските периоди им било ладно да излегуваат на терен, убаво им било во канцелари да се топлат со клими и со грејалки и радијатори, каде што тоа се народни пари, ние тоа го плаќаме, а ние ги плаќаме за на терен да излегуваат, да им ги решават секојдневните проблеми, и кога ќе дојдат летните периоди, нив им е топло да излегуваат на терен на плюс 50, на плюс 45-50 степени. Како јас тогаш ќе излегувам и на минус 20, на минус 4-5, за да го следам и процесуирам овој проект, затоа има и резултати. Јас ќе ви кажам вака, центрите имат механизми, Трути Социјала има механизми, добро е што сите ги разбудивме да работат на овој проект, затоа што овој беше горлив проблем, и јас ви кажувам, еве до ден денеска, за две години, баш и денеска во теков на денот, ме радува што многу локации на ниво на градот Скопје, и каде градот Куманово го чистиме, Велес го чистиме, Кочани често притискам да се чисти, од питачење Струмица, поготово за летните периоди, највише имаме ние питачи, затоа што гастребајтите доаѓаат од Швајцарија, Германија, Америка, Италија, од соседните земји си доаѓаат во своите собствени родени градови, и они секојдневно со тоа се соочуваат, каде што еве општина Струга и градоначалникот го поздравувам, затоа што општините се должни со законот за локална самоуправа и на општинско ниво, они имаат програма за решавање на овие проблеми и треба да ги решаваат, но ниту еден градоначалник не го решава, сем општина Куманово, што и они не поддржаа во овој проект да ги разбудиме институциите за да ги отстраниме од општина Куманово и останатите општини кои ќе се вклучуваат во иднина. Општините добиваат од Трути Социјала, од народните пари и дел од буџетот на Република Македонија добиваат одредени средства, сега не знам колку баш кажува од министерството, и дека секоја општина треба да отвори дневен центар за да се работи со нив и да обезбеда стручни лица од педагози, дефектолози, социјални работници. Постојат ли кај нас такви центри? Постојат само во градот Скопје два, но со два не се решава Викторија на 2000 секојдневно питачење што го имаме ние во градот Скопје. Ние зборуваме во цела Македонија, имаме секоја општина да работи како што треба и е должна да го решава проблемот на социјалните семејства, и тоа го пишува во програмата на секоја општина и градоначалникот која изготвува со советот и со членовите на ова. Или одговарал ли досега некој сериозно и конкретно за злоупотреба на деца за питачење? Да, имат, веќе се поднесени, аз кажав, од 7 до 15, може и веќе бројката е зголемена, треба да видам наредниот состанок кој ќе го имам со министерството. Јас пак ќе кажам, и сум задоволен, и не сум задоволен од полицијата и од полицијските инспектори за малолетни деца. Ова должност, Викторија, е на полицијските инспектори, треба секојдневно во три смени, прва, втора и трета, да излегуваат на терен и да го решава, затоа што на питачите од 9 часот са бајле наутро до 0-2 или 4 часот, додека е животот и младината во излезени во градот и по кафичи, ресторани, сендвичари, пицери, барови, коцкарници, кладилници. Каде е младината, каде е народот, тамо се и питачите, затоа што преку ден питачат, а навечер ги облекуваат учесниците, организаторите и мафијата, истите деца кои ги злоупотребуваат, ги облекуваат во подобра или посиромашна облека, за да продаваат балони, цвекиња, салфетки и така натака, но самите граѓани, самите ресторани и посетители и гостите кои се во тие барови, локали и така натака, тие се самите криви кои овој проблем ние го направивме. Јас се веќе дадам еден апел. Дајте да престанеме, за две години многу апели јас дава Викторија да престанат да даваат. Кога ќе престанат граѓаните да даваат, кога ќе престанат каде што се младината и животот на граѓаните, верувате откако сите ќе се вклучат, сите кои ќе го подржат овој проект, верувате дека ние со ова фактички еден шамар ќе им удреме, и они веќе нема со кој образ. Дури самите питачи го кажуваат, баш пратев еден линк, дека веќе се срами од самото дете да питачи за собственото дете и е веќе почна да бара вработување. Јас, ајде, еве ти викам, има маркет, има. И ромите веќе се конкурентни во цела Македонија во пазарот за вработување. Ги има во маркетите, во обезбедување. Ме радува што ете лиценци, фризерски салони,
па ги има во највише во маловите, во трговските центри како хигиеничари. Каде и да отидеме, ги има и веќе во сите општини, веќе ги вработуваат како комунални чистачи на самата општина и тие не се за сожалување. Еве јас ќе дадам еден апел и едно прашање до ромите, дали ова го правите во Германија кога идете, во Швајцарија, во Италија, во Америка и во сите тие други работи? Така, еве ги земавме ромите како може би за жал најголемата популација која што питачи кај нас, меѓутоа неспорно тука ги има и во Шведска. Да, меѓутоа неспорно е дека има и нели и други етникуми кои што... За жал, од македонската популација, дури и од албанската популација ги има. Тоа баш ме изненади. Ја не очеков дека албанската популација... Така, ова е проблем кој што треба да не го генерализираме. Мислам дека треба да се реши на долгорочно ниво. Не, да. Моето прашање следно е, дали сметате дека може би казните на дневна основа кои што еве би ги вовеле како институција, еве Министерството за труд и социјала или Министерството за внатрешни работи, дали тоа малку ќе ги подгрее работите? Бака, градени... Дали се казнуваат овие луѓе? Се казнуваат, но мали се казните 20 евра, јас барав да се одземе родителското право, се додека не се истражи целиот случај, додека јавното обвинителство не даде зелено светло, Министерството за правда, судството, каде што се ја очекуваме ние со судството, малце да ги зголемиме и ригорозните казни за организаторите, мафијата, учесниците и родителите, гради мирни на Скопје. Не се откажува од овој проект и ќе го тера до крај, се додека и последното дете Викторија, сите заедно сплотено и издружено, додека не ги спасиме од секојдневната злоупотреба и за нивното највише здравје, верувате дека ние ќе бараме од 15 до 20 години затворска казна да лежат организаторите, затоа што на тоа дете од самото рано детство и од самиот пореге, од новороденче, неговото детство веќе му е нарушено целосно во целиот живот и крај на приказката, и затоа деца се раѓаат со анамали, со дефекти, ментално заболени, здравствено недобри, порано починуваат и така натака. Тоа што го гледав и што го... Мене највише ме загрижува здравствената состојба и сите заедно да ги спасиме од ова, од овој злочин и од оваа организирана мафија. А јас кажав на мафијата, на организаторите, келиите и затворските решетки и креветите не им бега. Дури јас кажав дека ние до крај ќе се бориме за да ги спасиме тие 2000 деца, но јас кажав дека ме радува добре што мрда овој проект и веќе се движи, затоа што ако јас престанам, не ги притискам министрите, Тренческа, Оливер, јавното обвинителство немам никаков проблем, дури и целото јавно обвинителство во Македонија се вклучува и републичкото што е на ниво на за цела Македонија. Доста сте активен и на социјалните мрежи, гласноговорник токму за овој проблем, токму за питачењето, дури и самите организирате акции за тргање на лицата од улицата. Дали тоа го сметате тогаш за тогаш и дали се чувствувате безбеден вие? Јас да ви кажам, Господ е со мене. Некој ако нешто решил да ми направи, до сега ќе ми ја осуделе судбината, но Господ е тој што ме штити, ме чува. Секое утро му се молам мене и моето семејство да го чува од секој некој кој што сака да ми наштети на моите деца и на моето ова. Еден е Господ кој што ме чува. Јас ниту од МВР, ниту од јавно обвинителство барав обезбедување, ниту сум. Затоа што јас знам како да пристапам и према ромите. Иако они носат скалпери, ножеви, метални предмети и така натака, они мислат дека ќе бидат физички нападнати. Не, јас пристојно, културно, човечко, граѓанско, хумано и одговорно и обществена одговорност према нив имам. Пристапувам како и секој граѓанин што пристапува и према мене и према. Мада јас се пазам од сите колку што можам се трудам. Дури едно време размислував панцир да носам, ама нема ни зошто. Еден е Господ кој што тој ме штити и ме чува и фала му на тој што највише ме ова. И имат разбирање ромите кои ким кажам дека не име местото тука, дека правиш кривично дело, дека го нарушуваш јавниот ред и мир, дека правиш кривично дело, дека возачите они ги ставаат во опасност и самите во себе се ставаат во опасност, затоа што од такви питачење и бришење на шофершајбни и стакла, две деца или три мислам дека загина, да не зборувам од користење на наркотични средства, дување на лепила и така натака. Јас сакам, како родител, сите деца да ги спасам. И многу е најтрагично, најболно, што и самите родители од ромската популација се криви што на такво ниво се доведоа. Мисла дека со жалување, со тие монети, со тие пари, дека они нешто ќе направат. Јас кажав Викторија во многу медиуми, во многу гостување, дека децата кои го имат прометот од 2 до 3 илјади денара во една смена, едно дете питачи, 6 милиони денари,
се од 2000 деца кои питача секојдневно 6 милиони денари за нешто се, тоа еден стан или два да купиш, да ги ренташ, да ги издаваш под кирија. Јас кажав и ќе го известам председателот на целото судство и барав целиот имот кој е стекнат од питачење, злоупотреба на девојчиња, за нудење на сексуални услуги и така натака, тој цел имот да се истражи, да се замрзни, да се конфискува и дебело кривично да одговара до 40 годишна затворска казна, мада и вкупната бројка нека биде 90-100 години, затоа што јас кажав дека на децата правата се нарушени, ние се бориме за правата, не се бориме за титули, за поени, за награди, дури градиме иднина посем 25 години доби првпат од мајка Тереза слоган и статуетка за хуманост, за правата на децата. Јас знаат сите граѓани дека за тоа не се борам, затоа што градиме иднина позади себе многу остави реализирани проекти, но ова ми беше животна желба од како ќе ги решам правата на децата без родители, да го решам овој проблем, па имам уште останати неколку тешки проекти кои треба да се реализират. Покрај апелот до институциите кои што го патувате на секојдневна база, кој ќе биде апелот кој ќе го патиме до обичниот граѓанин, до сите оние кои што се сведоци токму на питачењето? Така, на овој проект сите треба граѓани да се вклучат во овој протокол за меѓусекторска соработка за постапување на со деца од улица. Секој граѓанин има право да пријави во било која полициска станица или на број 192, или да пријави, нема потреба и податоци да дава. Битно е да го подржи овој проект, да го пријави во првиот центар за социјални грижи или Министерството за труд и социјала, затоа што има мобилна екипа од страната на Министерството, каде што ја не сум задоволен од Министерството и кажав на Тренчевска, Викторија, дека министерке, вие со една мобилна екипа не можете 200 деца да ги остранувате секојдневно. Треба повеќе мобилни екипи да се вклучат од сите центри. Јас она е тоа што кажав, дека сите центри, ако не седат во канцеларија, ако не пушат, не пијат кафиња, и ја вршат службената положба, ни овој до сега проблем ќе го немавме, ниту со бездомниците, ниту со социјалните случаеви, со маргинализирани групи. До сега ние најсредена држава ќе сме имали, ќе сме функционирале како социјал. Ајде при самиот крај, на што пред да го договориме интервјуто, споменавте многу проекти на кои што работи невладената организација Градиме иднина, на што конкретно и на што интензивно се работи во моментов? Највише еве овој проект го продолжуваме во 2024, како што кажавме дека се додека и последното дете не го отстраниме од и спасиме од злоупотреба и питачењето и нудењето на сексуални услуги, ние не се откажуваме од овој проект. Следниот проект ни е за поголема грижа и безбедност за бездомниците, затоа што јас ќе кажам сите анализи, сите истражувања, сите мои факти, докази кои ги промовирам и ги кажувам, тоа е вистината и недомакински работење за мене, затоа што не може ние бездомниците само на годишно ниво 4 од 12 месеци, само 4 за време на најголемите студови на минус 10, 15, 20 степени да ги изгрижуваме, кои за жал за кратко време двајца бездомници ни починале. И тоа е недомална грижа на граѓаните и на општината и на Црвениот крст на Република Македонија, каде што ете се етикетира дека ние им даваме ова, дека во момин поток, јас да го поздравувам овој проект, но овој проект треба да биде проштиден во цела Македонија, да им се пружи помош и поддршка, да се најде поеднаков начин и по општините се должни да работат со нив, пак ќе кажам, стручни лица, педагози, дефектолози, социјални работници, медицински лица, се што е тоа во нив пропуштено, да се работи, да се обезбеди буџет средства, да се работи со нив, дневни центри да се отварат исто за како за питачите, така и за бездомниците. Дури ја би дал предлог, секоја општина е должна и да ги вработува, не само да им ги решава овие проблеми, не само партиските вработувања да идат, а социјалата ни паѓа на најниско ниво, па затоа има најголема невработеност со социјалната категорија, питачење, сиромаштија, разочараниот животот, си го земат животот, се во тешка здравствена состојба, никој ништо не ги гледа. Не е само на годишно ниво, јас ќе кажам градоначелниците да се сликат за нова година и Великден им дадат пакети или еднократна помош им се запалила куќата во износ од 15 или 30 илјади денара. Не е решен, не ги учете на такви начини. Дајте им вработување самите рибата да ја ловат како сите граѓани кои ја работат. Јас еве како можам 4-5 работни места да ги работам и да ги вршам и во склоп на овие проектите да ги пркам. Јас од никого не питачам, од никого не барам. Сам ја ловам рибата и знам дека мене дома кој ме чека. Меѓутоа, овие луѓе
може би не сакаат да работат. Најверојатно не сакаат па, да работат. Па, јас кажав дека најлесниот начин е само пружење на рака, питачењето и барање помош. Граѓаните кои ќе престанат да им дават помош и кои ќе одлучат на кои ставки, проблеми и предмети треба да се помага, затоа што јас од многу работи сум изгорен и исчеличен и искусен и затоа и ме направи по-храбар и по-голем борец, затоа и градим идни на сеја со помоци и интензивни активности се вклучува во хуманитарни цели. И јас сеја само им го гледам, им ги гледам и следам сите процедури, им го мерам паметот колку им тежи. Многу погрешни одлуки донесуваат и одлучуваат, затоа што не може единец да прави куќа. Тоа треба да биде легално здружение со печат, со подпис, со банка, со сметка и со сите тие работи, затоа што и тука многу малверзации се прават, Викторија. Ја и веќе им отворам на граѓаните. Они дават, не може со донациите, куќите што треба да се прават, да се плаќат мајстори. Ја бев против тоа, дури и мајстори имав избркано. Бараа пари, ги избркав и ја стопирав куќата да не се гради. Или ќе помагаш хумано, или завршена е приказката. Сум се снаел, дури јас земав кредит за да дозавршам куќата, но јас ќе кажам, државата ни помогна, ни излезе во сусрет и мојата фамилија и сите семејства сме должни да ја покажеме својата општествена одговорност, да им се помогне, не е само да се фалиме, да се етикетираме и така. Кои се следните чекори кои ќе ги превземе? Јас кажав дека за бездомниците највише ќе се залагам, ќе се расправам во сите Црвен крст на Република Македонија, главното што е при град Скопје и така натака. Следните проекти кажавме дека ќе реновираме две нови куќи и ќе градиме, ќе вклучиме многу компании кои што ги имаме во план да бидат вклучени. Следниот проект ќе биде каде што веќе го ја трзаме работата, ќе кажам до згрижувачките и еден апел ќе дадам до сите згрижувачки семејства и згрижувачи. Сите кои згрижувате деца без родителска грижа и без родители, јас ви спремам голем колач. Или работете како што треба, или ќе одговарате кривично од 10 до 15 со затворска казна, целата штета која ја направивте врз децата без родители, каде што ја имам некои доживотни последици, тоа највише ме прави челичен и како родител на три деца, јас ова битка ќе ја терам до крај. Да одговарат кривично, не може некои родители да взимат од државната каса, да взимат пари, да само го сместа детето. Детето мене нема да ми иде неуредно, недотерано, со вошки и со гниди. Тоа нема да го дозволам. Сега ќе правиме анкети, истражувања, анализи. Сите деца кои се од социјален ризик, во сите училишта, во детски градинки, кои се запишани и се должни сите општини, школите, педагозите, дефектолозите и ова да ја кажат анализата и состојбата на децата каква е, што се работи, дали се работи како што треба, дали се споредува со детето, каде е проблемот, каде е кривицата и колку се работело. И сето тоа ние ќе го видиме, затоа што не може сега јас како родител на три деца да земам дете од дом само за пари, да го згрижам, да не биде не избањето, не уредно, не нахрането, не образовано и така натака, тоа нема да го дозволам. Затоа што најголем убав колач им спремаме, затоа што имаме сознанија и ова години наназад го истражував со помош на граѓаните кои го потврдуваат и го кажуваат, каде што они со страв кажува дека тамо деца тепат, малтретираат, не се грижат како што треба, во школото се слави со оценки, една чорапа била бела, другата била кафеава и така натака. Тоа ја има све да го коригирам, да го направам и сите тие кои не ја вршеле службената положба, каде што Министерството за труд одвојува средства да га, еве дава апели во сите градови да има поголем број на згрижувачки семејства, но јас противно ќе барам да не биде така, него сите центри се должни да работат со брачните парови, да детето да биде со два родители, доколку не може да биде поради многу причини. Тоа ќе се анализира, ќе се работи, ќе се прави истрага и така натака. Тоа е најтежок број за градим иднина. Јас сакам секој дете да расте со родители, да не биде во ниту изгрижувачко семејство, ниту во групен дом, ниту во ова. Местото му е во биолошките родители. Ако сите центри, сите стручни тимови при Министерството за труд работат, помалце шетат, помалце се луксузират и работат на овие теми, верувате дека ние ниту дом ке имаме, ниту групни семејства и така натака. И не е потребно на ова држава тоа, него со родителите, со брачните парови треба да се работи, затоа што статистички кажуваше, сеја последното го слушав анкетирањето, повеќето има денеска стапиле во брак, утре се разведуваат, а највише децата тука страдаат. Тоа е тоа. Илија, ви благодарам што во мој став ги споделивте токму вашите ставови, токму вашите активности и се она кое што го превземате за овие може би горливи повеќе децениски проблеми. Се надевам на успех долгорочен.
Да, цела година не чека напорно, мако трпно работење, ќе биде турниме да кинисам со министерствата, со владата, со сите ова, но добро е што ги разбудив сите и добро е што овој проект беше од 2015-та замре, па продолжи. Верувам дека Викторија дел по дел проект ќе се реализира, ќе имаме сопки, непријателства, кочници, измислување, избегнување, дебати и така натака, но јас како го започнав овој протокол кој беше 30 години шувам во фиока, така и сите проекти ќе ги буткам. Највише за децата без родителска грижа ќе се борам како поранешен штитеник на дом за деца без родителска грижа и без родители, затоа што до ден денеска ме боли тоа што уште не можам да го излечам. Ќе се борам до крај, највише и за бездомниците кажав и верувам од како вие ќе ги реализирам проектите, мислам дека најголемата титула сите заедно ќе ја постигнеме да ги спасиме тие деца да имат среќно детство и јас себе ќе кажам до сите граѓани ве молам вклучете се, поддржете ги сите овие проекти хуманитарни акции, сослушете го моето затоа што со сите така сплотено, здружено и заедно ќе успееме да ги решаваме проблемите. Највише апелирам до сите граѓани да ме поддржат да се вклучат таму каде што имате околу комши, околу соседи, групни домови, згрижувачки семејства, секој проблем што го има, тепање, малтретирање, живљавање, пренесување од нивните деца кон ова, највише со таа помош и алатка мене многу ќе ми помогна за да побрзо ги решаваме проблемите. И колку молчиме, колку чуваме во себе, толку е полошо за таа категорија, затоа што ние тие деца сакаме да ги згрижиме, да ги вдомиме, да имат едно најсреќно детство, затоа што ипак имало причина што не оставиле во домовите. И ќе кажам, уште последното, до сите граѓани, престанете да не викате сите копилиња, затоа што еден ден и вашите деца ќе бидат копилиња, и вашите родители ќе бидат копилиња, и вие еден ден без тоа ќе бидете ви. И ќе видите како ќе ве боли цел живот, затоа што тоа највише на нас не боли некој кој ќе ни го каже, но јас секогаш ги оставам работите на Господ да ги осудува. Јас никого неколно ми не осудувам. Еден е тој што осудува и што враќа. Илија, ви благодарам. Мој став со Илија Јовановиќ, председател на невладината организација Градиме Иднина. Почитувани гледачи, ви благодарам и вам за вниманието. Се гледаме за 7 дена од сега.